ѕидот како сведок. Орхан и соседовото дете Ерол многу се спречкаа. „Уште еднаш не излегувај пред моиве очи“, рече Ерол. „Не сакам да ти го видам лицето“, рече Орхан. До тој ден Орхан и Ерол беа најдобри другари, а на ѕидот од деветкатницата беа напишани следните зборови: „Орхан и Ерол се вистински браќа.“ Орхан сега почесто минува крај овој ѕид и се сеќава за оној убав сончев ден кога се беа родиле овие зборови. И Ерол секогаш при одење на училиште наоѓа можност да помине крај истиот ѕид, каде што се сеќава на денот кога ги напишаа горните зборови. Чичкото поштар по сѐ изгледа дури утрово дознал за караницата меѓу Орхан и Ерол, па напиша: „Орхан и Ерол се многу грди откако се скарани.“ Но Орхан и Ерол денес напладне заедно се вратија од училиште и заедно на ѕидот ги напишаа следните нови зборови: „Орхан и Ерол се многу убави откако се смирија.“ Попладнето врнеше дожд и сосем се избришаа зборовите што ги беше напишал чичкото поштар, додека она што заеднички го напишаа Орхан и Ерол блескаше повеќе одошто порано.